Гордана Силјановска Давкова, играш оро по Америките, у Кочани не си отишла свеќа да запалиш. Јазик. Вие се глупирате. Вие се глупирате максимално. На дете од четврто деление да му дадеме функција претседател на држава, ќе ја тера функцијата. Вие се заебавате со народов. Играла и плачала. Значи, вие стварно се заебавате со народов, вие не сте здрави. Шо беше поентава, демек, вие ќе дојдете на власт и што ќе направите? Вие многу, ние сакаме власт, сакаме власт, еве добивте власт. За што ја сакавте власта? За што ја сакавте власта? За да лечите фрустрации? За што? За да докажувате нешто дека вие сте попаметни од некој друг? Излеговте најглупи на цел свет. Све што сте правеле до сега у вашите кариери, у вашите животи, све ви паѓа во вода. Затоа што ќе бидете запамтени по овие глупости. Како не ви е срам? Комплет се, целосно нас ни е средена државата, се е во ред, не ни загинаа 62 деца, ќе идеме сега ќе играме оро. Хаос се случува во државата. Хаос. Совет за безбедност не беше свикан ни еднаш, вонреден состанок направи, се запали пола држава изгоре. Оној тресе како Максим по дивизија, имало хибридни напади. Кај е Советот за безбедност да го свика врховниот командант? Оро игра со шамивчиња ко на свадба. И толку е дипломатските активности на нашата претседателка се сведуваат на игранки кои што се организирани од диаспората. Да не е диаспората, нема да излезе од држава. Абе, вие не треба да изгубите на избори. Треба да ве протераат од држава. Не мора кривично, ништо, не одговарајте, мрж да не ве гледам. Ова е срамо, бруки. Бруки, бруки, ја вративте државата назад 25-30 години. Во секоја смисла, економска, безбедносна, социјална, надворешно политичка, у секоја смисла ја вративте државата 30 години назад. Едвај некако се доведовме у некој ред да бидеме почитувани во светот. Што е ова, бе? Што е ова да ни се смеат? Да ни се смее светот.